Добро утро, добро дојдовте назад во утринската програма на Телма. Архитектот Ранчо Христов е годинешен добитник на наградата за животно дело Андреа Дамјанов од Асоцијацијата на архитекти на Македонија како признание за особени достигнувања и личен придонес во развојот на архитектурата и градителството. Свеченото врачување се случи во салонот на Македонската академија на науките и уметностите, како што велат од Асоцијацијата, со својата работа и дејност како еден од основачите на архитектонското биро Ателје Ајвар од Скопје, Христов уште од осамостојувањето на Македонија придонесе за пресврт во архитектонската пракса. Тој е протагонист на промената од еден систем на монопол на големи обштествени бироа, од кои самиот произлезе кон новите трендови на приватно предприемништво со нови проектански стандарди. Земајќи голема уметничка слобода, неговата работа резултира со огромна продукција на проекти, изведени градби и идејни конкурси, кои на младите генерации архитекти им представува репер во работата, велат од Асоцијацијата на архитекти. Господинот Ранчо Христов, утро е во утринската програма на Телма. Добре дојдовте. Добре најдов. Одличен повод, наградата и вашето присуство да поразговараме за оно што е актуелно денес, што сите го живееме и на некој начин ни пречи. Не само вам, архитектите, туку и на обичните граѓани, тоа е урбанистичкиот хаос во кој живееме, за жал. Кога со неколку зборови би го опишале Скопје денес од професионален аспект на искусен архитект, што би кажале? Па тоа е резултат на едно непочитување на мислењето на проектантите, на урбанистите и целиот тој процес има еден континуитет. Вие носите урбанистички планови, меѓутоа не ги реализирате. Примерот за Скопје евидентен е. Јавме сега 2008 година е направена обиколницата од Скопје, а проектирана е 48 година. Видете која разлика. Но што може би ова, иако е со задоснување, нешто од помалку добрите работи што се направени. Тоа е. Реализирањето на планот, после сите го велиме Танге, тоа е план кој е урбанистички донесен после земјотресот, со помош на меѓународната заедница, учествува повеќе проектантски групи од Јапонија, Полска, Хрватска, имаше македонски, после и изработен планот и многу малку тоа е реализирано. Движењето од Ѓорче Петров према према Драчево, кај што беше пругата, не е направена таа јужна сообраќајница. Движењето во центар Партизанска доаѓа на една слепа, условно, кружно движење, а требеше да пробие и мостот Гоце Делчев е направен под агол за да оди према... Да се спои со Партизанска. Да се спушти, да продолжи. Поради некоја политика тогаш да не се руши еден објект кој денеска постои тамо, а беше тоа се административниот простор на црквата, се е померено од планот. Значи, сите тие последици сега само се кумулираат и ние ги чувствуваме многу. Денеска вие не можете буквално да си го испланирате и времето. Случај, се договараме денеска во толку, наеднаш гледате гужва. Не може да се стасна. Не може да стасате и ово. Добро, го спомнавте Кензо Танге и сега би ве прашал од неговата визија во 1965-та по земјотресот до високатниците што се градат, односно што се планирани да се градат кај Холидеј Ин, преку бетонското нагрдување на Дебармало и Скопје 2014-та како еден финиш на еден урбанистички експеримент што му се случува на главниот град. Како го замислувавте вие лично главниот град како млад архитект почетник, а како е тоа од оваа перспектива денеска на награден архитект лауреат? Видите, едно е што чувствувате и што мислите кога сте млад, друго е со години кога ќе акумулирате искуство. Планот на Танге или на таа група што го изработи заедничкиот план после земјотресот е добар. Штета е што не се реализира. Видите, една од придобивките на тој план е подигањето на нивото на железничка станица. Сега вие имате слободен проток према населбата аеродром. Предходно пругата беше на ниво на улиците. Тоа е значи една од придобивките. Друго е, трговскиот центар беше поврзан од плоштад преку трговски центар до железничка станица пешачко движење.
кај што граѓаните може слободно да се движат, да не зависат од ни. Наеднаш, вие сега имате бариери, пречки за да го реализирате и пешачкото движење. Непочитување на тој план само ќе резултира се повеќе и повеќе. Вие имате огромна густина на населеност во Скопје, што не е планирана со планот и тогаш е, да кажеме, може и пола од оваа тегашна бројка на жители. Меѓутоа, политиката си го зима правото да одлучува во име условно на граѓаните, а прави само белја за граѓаните. Вие наеднаш имате сега да направите на Македонија една термичка карта, ќе видите од Гостивар до Куманово наеднаш една флека. Тука е најголемата концентрација на луѓе, најголемиот број на возила, најголемиот климатизери уклучени и ова. Се таа последица ја чувствуваме сите. Добро, и политиката, ако сметала дека Скопје треба да биде и да остане отворен град, како што е замислен, град на хуманоста, на солидарноста, и да прима доселеници, односно нови жители, и да расте како по број, можело тоа посоодветно да се испланира со еден нов генерален урбанистички план и потоа да се прилагодат и деталните урбанистички план. Вака е настанат оној хаос и е пореметена она визија на Кензо Танге, кој го замислува Скопје како мост меѓу хуманоста и иднината. Денес Скопје се, само не е тоа. Се е точно. Ние го прогласивме град на солидарност. Имаше предвидено во планот на Танге да се задржи подоцна железничката станица, која беше како единствен споменик останата со оној сад 5.17 и ова. Пред тоа имаше предвидено и площадна солидарност. Пешачкото движење од Бит Пазар до стара железничка станица беше особина која. Денеска вие со одлука на политиката го поништувате урбанистичкиот план, го немате площадот на солидарноста, градите административни објекти кои може да видат сосема понатака на 100 метри 200 и да не пречат. Тоа е непочитување. Значи, на хартија има све ставено, во стварност немаме ништо. Или, например, Скопје ете толкав град со над половина милион жители без институција како што е еден сајм. Тоа е исто така последица на политиката. Малку ова за сајмот. Пред јас дете бев, кога се одржуваше во учителската школа. Денеска тамо е собранието на Обштина Центар. Пројдоа толку години од земјотресот, уште стојат бараки. Па после сајмот беше во Гоце Делчев школото, па новиот под Кале, па вамо. Сега наеднаш вие рушите една институција што секој ја средина која држи до себе ја организира како простор каде што може да се презентираат сите достигања и од техника, и од култура. И о. Тоа што сега го изградија тамо, неспорно е објектот е како функција добар, меѓутоа не му е местото тамо. Можеше да биде било каде на слободен простор во Скопје, каде што немаше... Зборувате за новиот шопинг центар. Да. Новиот шопинг центар. Наедна сега вие имате страшна гужва од хотел Континентал до железничка станица. Тука доаѓа до укрстување, затоа што и пак ќе се вратиме на Танге и ова. Продорот преку автокаросерија кај што беа. Новиот мост до ден денеска не е реализиран. А тоа е сообраќајница партизанска под овие токовниве куќи што се направија мост покрај судот искачаше во новиот дел на Скопје. Не сте го направиле и после сега нешто све некој крив. Десетина минути интензивен дошт во Скопје е доволно за целосно да се поплави атмосферската и канализационната мрежа во градот. Аеродром, центар, Карпош, па и други населби се престворија во населби со може би двојно повеќе население од она што е проектирано и предвидено на времето. Зошто нема одлучност кај надлежните? Еве, се сменија неколку гарнитури на градоначалници, имаме повторно нови градоначалници, меѓутоа нема одлучност да се стави крај на тој урбанистички хаос. Видите, во право сте, сите тие работи се последица на некоја моментална политика која подоцна само се реперкуира. Што може да направиме сега? Само повторно некоја нова реурбанизација. Тоа значи дека градот условно да се затвори, веќе нема ширење.
дислокација на одредени капацитети од градот во Македонија. Зашто, например, во маливе места не е префрлена ни една академија? Таката е архитектонска, музичка, ликовна академија, слободно може да биде и во Крушево, и во Кратово, и ова. Значи, вие едно 2000-3000 студенти ќе ги однесете тамо. То давате услов и тој дело државата. Да, да. Условно, по мене, единствено решение, ако државата донесе акт дека ово зможува на одредена категорија граѓани над генерација, да кажеме, над 60 години, да се вратат во помалите места каде што ќе им овозможи и слово бесплатно, и струја, и вода, и грење. Само така може да го решите овој проблем. На времето имаше урбанистички завод за планирање, одговорен за организацијата на јавниот простор, а во него имаше и оделение специјално за хортикултура и се знаеше за секој жител точно колкава квадратура на зеленило следува. Денес нема ништо од тоа. Каде исчезна тој завод за урбанистичко планирање? Денес нема доволно контейнери за ѓубрето да го фрлиме, бидејќи градот стана пренаселен. Видите, заводот беше институција која се грижеше за граѓаните. Со сите тие планови кои се почитуваа при носењето на планови, одредени прописи, густина, саобраќај, хортикултура, вие денеска градскиот завод за урбанизам го немате, го уништија, го затворија. Републичкиот завод за урбанизам, кој исто така беше институција значајна за Македонија, денеска не постои. Сега е приватизирана со многу помал обим на работа и ова. Благодарејќи на тие планирања, ние го имаме градскиот парк. Морам да го спомнам покоен Шојлевски, кој го работеше планот преку завод градски, денеска имаме убава зелена површина во градот. Меѓутоа, и во тие планови кои се носени, аеродром, густината, Карпош 1, 2, 3, 4, Ѓорче и ова, сега вие пробате, као држава зборам, вие уфрлате нови маркици. Тоа што било планирано за да има и густина и дистанца е поништувате со новите маркици. Зашто? Тоа е интерес на општината. Зима комунали. Како професионалец не ви пречи што ниту еден надлежен орган не одговарал или ниту еден функционер не одговарал за непочитување на деталниот урбанистички план и односно неусогласеност со генералниот урбанистички план? Пречи. Иако според законот е кривично дело. Кривично, меѓутоа, така е строчен законот да вие и при носењето на урбанистичките планови, еден од меродавните фактори вие местната заедница и мислењето. Тоа е разводнување до крај. Во населено место, во град или каде правите план, ќе се изјасни местна заедница. Што има да се изјаснува местна заедница ако вие сте ангажирале професионалци да го направат? Тоа мора да се реализира. Не се реализира и почнуваат сите тие дезавуации. Уфрлање маркици, градење, подигање на катност и ова. А доаѓаме до една друга ситуација што ја спомнавте, преска и поплавата. Скопје имаше шанса да направи регулација на Вардар, која беше пример, поддржана и од УНЕСКО и ова, подоцна Ниш ја зеде истата екипа, истите проектни резултати што ги имаше скопската екипа, го регулира кејот на Нишава. Тоа функционира. Ние денеска немаме. Замислете, Скопје нема пречистителна станица. Место потезот од Вруток до Гевгелија да се искористи и да се искористат европски пари за почиста средина, ние ништо не направиме. Денеска е најзагаден дел во Македонија се реките. Целата канализација се слива во нив. Не извлековме поука ниту од максималната габаритност на Девармало. Сега актуелни се висококатниците кои се планирани да се градат кај Холидин, веќе еднаш кај ги спомнавме, и чии импликации ќе бидат многу бројни од овој проект, од собрајкајни, просторни, еколошки, и сите се разорни за квалитетот на живот во нашиот град. Кој е вашиот коментар во однос на овој случај, за кој досега како да нема решение, односно веројатно
се собираа петиции, се протестираше, меѓутоа ќе се протестира и ништо не се решава. Уште со планот кој вие го спомнувате после земјотресот Танге, таму беше предвиден републички центар. Таму требаше да се изгради на место на зградите на правниот и економскиот факултет кои паднаат под противната страна на Гранд Хотел, требаше да биде изграден републички центар, ново собрание. Ништо од тоа не јаме направено. Саобраќајот се решава сегдека може вие да пристапите и ова. Сакате надземно, подземно и да го обезбедите бројот на паркирање. Ништо од тоа не се обезбедува и после некој ни е крив. Значи, во правилникот при изработка на планови, при проектирање се има прописи колку по жител, по работен простор, администрација, хотел, а од тоа ништо не е почитувано. Како е можно да дојдеме до еден ваков правен, во еден правен лавиринт, да падне целиот случај, се сменија неколку градоначалници кои си ја префрлаа одговорноста едни на други, потоа случајот заврши со мораториум привремен на градење, во мораториумот не бил сменет планот, сега Уставниот суд ја укина, го укина мораториумот за градба и сега ќе си продолжи да си се реализира овој проект. Ќе продолжи понатака со истиот. Не може ништо да смениме, затоа што нити градот сака да смени, нити државата. Еден од условите со таа урбанизација и градење е приходот кој го остварува градот. Вие давате као инвеститор во Скопје, се зборам, 100 до 130 евра по квадратен метар, не добивате ништо. Саобраќајница немате, немате канализација, немате парно. Како да го решиме тоа? Само со некои правила, кој правилник кој го имаме, со почитување. Никој не го почитува. Немате инструмент како да го натерате да го направи. Сега го мораториумот беше 2 години, повторно е градбата во центар дозволена. Дали сакате да кажете дека станува збор за прашање на политичка волја или за прашање на некој правен лавиринт од кој нема правен лек? Има и едното и другото. Политичката волја е да не се замерат, секоја гарнитура ветува дека ќе придонесе за подоброто на граѓаните, дека ќе ги реши сите саобраќајни и комунални програми. Подоцна која ќе дојде таа гарнитура на власт, го гледа основот за вработување и за нови приходи на општината. Ништо не се решава. Законот за урбанистичко планирање, донесен во февруари 2020-та, нуди механизам со кој може да се суспендира урбанистички план или некој негов дел, доколку се покаже дека ќе предизвика штета за јавниот интерес. Член 23, став 5 е дециден. Вака велике, ми дозволите да го цитирам, урбанистички план, негов дел или планска одредба се суспендира од применување од страна на донесувачот на планот, доколку се докаже несомнена штета по јавниот интерес, што е воочена во текот на спроведувањето на планот, која би се зголемила со неговото спроведување, а произлегува од неговата спротиставеност со законот и прописите донесени врз основа на него. Поради неговата неусогласеност со планови од повисоко ниво, значи со генералниот урбанистички план, или поради плански решенија чии што штетни последици по јавниот интерес не биле воочени во постапката за него донесување. По овој член се изјасни и Државната комисија за спречување на корупцијата и побара дури кривично да се гонат поранешните градоначалници на Општина Центар. Добре. Некој од нив. Тоа е се на хартија ставено. Прво, како може вие да донесете план кој е спротивен и кој е на штета на граѓаните? Значи, во процедурата на донесувањето на планот се вклучени многу институции. Значи, во тој период на донесување, тука е и урбанизам, и планирањето, и вода, и грејење, и жители, све елементи кои влагаат при носење на тој. Значи, не може да биде. Ако е веќе донесено, прва е казна за тој што го изготвил таквиот план кој е штетен за граѓаните. Втората казна е за тој што го прифатил као таков и го донал. Што отпосле вие се сеќавате, ви текна се дека ќе се суспендира. Кога беше носен планот за легализација на објектите, не повикаа во влада, кажете Бргу, треба да оди на седнице, и викаме, слушайте, не се работи тоа за план за архитекти, дека немаат работа. Све што е изградено, вие ќе го легализирате. Меѓутоа, ставате во промет, буквално, несигурни објекти и од градежен аспект, и од безбедност, електрика и ова. Како може нешто што било на диво направено? Сега дури носат повторно план за легализација нова. Што тоа значи?
како може државата, односно општината и службите, прво дозволиле да се изгради нешто на диво, не реагирале, а сега викат, слушай, ај, со некој процент повеќе, сега ќе ја платиш, ќе ги платиш комуналите и уште казна малку ќе има. А предходно немаше, дубише, беа ќартије, со 1 евро се легализираше објект. Најстрашното, веројатно, допрва не очекува кога станува збор за урбанистичкиот хаос, бидејќи на повидок за решавање, односно за градење се, локацијата каде што се окрупнија празните парцели на поранешна фабрика Треска, исто така во центарот на градот, потоа Вештачкото езеро во Сарај, расадник во Кисела вода, поранешна алумина, се се тоа локации на кои се предвидени градби и тоа на висококатници. Што ќе значи, како ќе изгледа Скопје по неколку години, ако се ова се реализира? Архитектонски, ако го гледаме, може да биде и убаво тоа. Имате вие по светот многу високи објекти направени и силуета на град која е прифатлива. Меѓутоа, овдека се работи за нешто друго што вие не поаѓате во суштина да го решите проблемот каде ќе ги поставите. Треба, значи, пристапот до тие објекти да биде, инфраструктурата, после е височината. Иначе, од хуман аспект, од аспект на живење во главниот град, што ова ќе значи се ако се изгради? Видите, високите објекти од една страна подразбираат многу големо ниво на почитување. Тамо живеат многу фамилии, почитување во однос на влегување и излегување, користење на веш машина и ова. Од друга страна, тие висококатници условно се подобри затоа што секој од својот стан барем има поглед прозрет. Денеска ние во Скопје имаме буквално од еден стан во друг на 3 метра се гледаме. Тоа е иста таа последица на тоа урбанизирање во центар, дебар мало и ова. За жал, немојкни сме пред капиталот на инвеститорите. Не се работи за капитал. Капиталот на инвеститорите може да биде пласиран и било каде и да донесе профит. Државата е таа што не планира и што дозволи концентрирање на едно место, а за поставување на се друго во Македонија. При тоа не се води сметка за заедничкиот интерес, за вистинските потреби, за одржливоста, за климатските промени, за сеизмичноста. Живееме во еден урбан хаос и опасно, под постојана закана. Ако ги почитувате сите правила, вие не може да направите проект кој нема мислење, покрај тоа што има проект за конструкција статика, има мислење од сеизмологија. Каква е сеизмичката стабилна? А од друга страна, истата држава дозволува легализација на објекти на диво градби кои немате никаква документација за нив. Кој кого штити овде? Проектантите ги штитат граѓаните што прават проекти и што прават, или државата што дозволува на диво да се гради и после го легализираме? Никој не знае што е уградено. Каква арматура, каква сеизмичка стабилност има објект? И во таа смисла имаме обврска за генерациите. Што ќе им оставиме? И оние од Кензо Танге и од градителот чие име ја носи наградата што ја добивте. Што наследивме, а што ќе им оставиме на наследните генерации во однос на ова што се вели урбанистички хаос или урбанистички тумор во главниот град? Видите, секое општество во одреден период носи планови и гледа. Скопје пред војната имал неколку урбанистички планови, меѓутоа имал и еден градоначелник, Михаилович, кој имал искуство и школување надвор. Он ги прифатил идеите кои се во Париз направени со пробивањето на во тоа време градоначалник е Хаусман и кај што се кружните движења во градот као мали плоштади. Во Скопје ние до пред некое време, до пред земјотресот имавме кружен ток, плоштад Слобода, Дебар мало, зеленото пазарче, околу кино култура. Вие од тоа денеска немате ништо. Сите тие се затворени. А да останеше тој план на здракасто движење во градот, теа не мора да бедат. Коли можеше пешаците да се движат по тие правци? Уништено. Добро, уште еден коментар при крајот на разговорот и за цените на становите во Скопје.
се вивна над 1500 метри за квадрат во центарот на градот или во поатрактивните општини, Карпаш например, во услови на мегаград бе и тоа, и во услови на лош економски стандард на жителите на граѓаните, и во услови на намален број на бракови, што значи помал број на нови семејства, и една контрадикторност. Цените на становите растат, се гради многу, а истовремено па и нема нови потенцијални жители за нив, бидејќи, како што реков, намалена е и наталитетот и бројот на нови бракови. Точно е, ако ги гледаме бројките, покачени се цените. Меѓутоа, во цената на квадратниот метар учествува и оловото, и бакарот, и железото, и градежните материјали. На светско ниво вие имате покачување на тие цени на суровини кои се уградуваат во градежништвото. Они се реперкуира и кај нас. Меѓутоа, имате и моменти кај што мора да го направиме и ово есеп. Кои се приходите на граѓаните? Условно, во Македонија велите сега 1300-1500. Ако е просечната плата 300 евра, тоа се значи 5 просечник плати за 1 квадрат. Викаме, многу е. Словенија, случај, таму е сега просечната цена во Љубљана 3600 евра. Просечна плата е 1200, значи таму е... Три пати по... Исто, разликата е иста. Разликата е поевтиније. Овде давате 5 месечни приходи за една квадрат, таму давате 3. Значи, мора да се води сметка во формирањето на цената да се смалат трошоците за комуналиите, кои буквално до сега се даваат, а не добивате ништо. Друго е цената на чинењето на градежното земјеште. Имате разлики страшни. Има ли шанси таа визија на Кензо Танге и поранешните градители за град на хуманоста, на солидарноста, на убавото живење, на град со означени и неузурпирани тротоари за одење, град на зеленило и град на чисти контейнери, или таа шанса е неповратно загубена? Сега, видите, шанса постои, меѓутоа треба да имаме договор меѓу нас, жителите, дека ќе го почитуваме тоа за да се реализира. Вие може да донесете планови, дека ги тргате паркинг местата, дека воведувате нов бесплатен превоз, воведувате, ама ако не го почитуваме тоа, ништо не може да се поправи. Господине Христо, ви благодарам за разговорот и за гостувањето во утринската на Телма. Благодарам и вас.